Доктор Стойчев е беше дългогодишен директор на болницата 8 септември, бившата воена болница. Од пред две години тоа не е, од годинава, од почетокот се пресели во приватното здравство. Една само мала биографска цртка, доктор Стойчев, за вашата долга и богата неврохирурчка кариера. Но исто така, се извинувам, невропсихијатриска во правосте, но исто така и богата менаджерска, да кажам, кариера во јавното здравство, бидејќи бевте 8-9 години, и тоа баш оние трансформативни години кога воената болница се претвори во цивилна болница, би се рекол на еден извореден начин, без многу потреси и со голем успех. Го правам овој вовед затоа што би сакал да ве прашам, имавте минативе ден-два, гледам за Радио Слободна Европа, заедно со еден ваш колега, едно прилично критички еден осврт кон состојбата на здравството со заразата. Суштината на целиот одговор кон заразата е, освен за да се намали ширењето и да се спречи и се разбира бројот на починати, е да се сочува здравствениот систем од да не пукне од преголем број на пациенти. Каква е вашата денешна оценка? Што се случува со здравствениот систем во Македонија во однос на заразата? Да, па здравствениот систем, вие сме сите свесни, независно, ето ке не би сакал во никој случај да мешам било која политичка опција, не функционира, бидејќи изненадувачки пораст на бројот на пациентите. Имаме многу јасно објаснување зошто е тоа така, но ако земеме дека на 20 април ми имале 977 активни, на 20 мај сме имале 371, а во истото време во април 54 во скупно починак е во мај 110, а сега бројката е повеќе од удвоена со многу активни, 2341, нека и 15% од овие 14 до 16% треба да влезат во болниците, бидејќи се со потешка клиничка слика, веќе доаѓаме до ситуација дека сите болници, и кога би ги отворили сите инфективни отделенија, би било многу тешко. Јас како долгогодишен работен во 8 септември од 81 година, како заменик, управник, командант на болница и потоа 7,5 години директор, ги знам капацитетите и можностите, и мислам дека тука премногу се одеше лежарно во одредени ситуации со огромен премор на медицинскиот кадар. И сега имаме зачудувачка, тоа не ме чуди мене, зачудувачка ситуација дека имаме 36 медицински работници болни од коронавирус. Зошто е тоа така? Затоа што веројатно мерките не се спроведувале како што треба. Преморот, 24-часовни наспрам кажани 4-часовни дежурства, особено на интензивните неги. Најтешките пациенти, сите сме свесни дека со недели веќе на респиратор нема во инфективната клиника, туку се сите во 8 септември. Тројца анестезиолози кои директно ги воделе пациентите најтешки на респираторна машина се позитивни. Четворица интернисти се позитивни и над 20 сестри се позитивни. Е сега, од вчера за вчера во Реке, направи еден пресек за време на викендот, сите пациенти кои се со недиагностициран COVID, а се нашто во моментот на лекување во 8 септември, се пренесени во други установи, што верувам дека тоа требаше да се направи многу порано. Која е вашата прогноза, доктор Стојчев? Како ќе се одвива? Јас не ве прашувам сега да давате, да гледате во кристална топка. Да. Меѓутоа, трендовите се тие. Може ли да се очекува сепак после вакви пикови од повеќе денови дека може би ќе дојде до намалување или ќе продолжат овие високи бројки? Што е вашата врз искуство кој прогноза? Јас не сум епидемиолог, знаете, ама сепак сум бил долго време менеджер. Мислам дека оваа двогрба камила, вториот грб, веќе не могу гледаме ни крајот, експоненцијално расте. Тоа е, ако ги погледате кривите споредени со сите останати земји, кај нас е нешто се случува кое е невообичаено. Тука ја мислам дека мерките не беа добро спроведени. Не сакам да кажам дека во некои ситуации се мешаше и политиката, но мислам дека бројката нема да запре под 7 до 8 илјади, иако прогнозите беа многу бенигни, 5 до 2,5 илјади. Во ситуација сме да се бориме со тотално непознат противник, тој и Светската здравствена организација прави конфузија. Еден ден ви кажува, користите хидрохлорохин, хлорохин, па потоа вика не користите поради голема смртност, поради кардиолошки компликации. Еден ден ви вика, неактивните болни не се заразни, утрето ден го демантира, да, чувајте си од неактивните, така да конфузијата владе воопшто на светско ниво,
мислам дека малку на повисоко ниво владе и кај нас. Мораме да ја разбиеме според мене и фамата дека на вистина се бориме со тежок непријател, иако невидлив. Вие ќе чуете, сигурно сте чуле интелектуалци, независно од религиска, етничка припадност, ќе кажам, па зар ти веруваш во ова? Ова не е така, ова е креација на политиката. Ние тука многу малку посветивме, точно е дека имаше многу посветеност на превенција, заштитни маски, ракавици, мијење раци и така натака и така натака, но требаше да се прикажат и некои случаи, кои ќе видите случај на тешко болен, не мора да го видиме ликот, нека го има исказот, или членови на фамилија да кажат за изгубен нивен член од фамилијата, мислам дека народот малку повеќе ќе се сепнеше и ќе свати дека за што се работи. Последните десетина дена, еве гледам и во нашата болница One Hospital во Тетово, пациентите се премногу загрижени, иако доаѓаат по многу мал број. И тука ние мораме нешто да преструктуираме. Еве да почнеме нашата болница, ние во некаде на почетокот, средината на март, пишавме едно писмо до Министерството за здравство и ги понудивме нашите услуги, бидејќи ние не сме по можност да лекуваме корона, бидејќи сме мала, немам интензивна нега и така еден анестезиолог без машини за респирација. Понудивме услуги, никој не ни одговори, верувам дека и другите приватни установи понудиле нешто такво. Слушам вчера дека сега држ не дај, дај брзо и да се лекуваат и во приватните, но никој до сега менеджерите не нема собрано, нема разговарано, нема прашано за нашите искуства, размислувања. Јас 27 години сум носел униформа од ЈНА во АРМА и мислам дека тука требаше малку да се примени подсврста рака, не занемарувајќи демократијата, дека цврстата рака од помаден карактер ќе донесеше знам, малку. Знам го, доктор Стојчев, да. Ама сведок сте како си сите други социјалните мрежи вријат од луѓе кои што велат дека и ова е премногу, дека е ова врушење на демократија, дека ајде ова што го велите, дека вирусот да. Не постои и така натаму. Кој е вашиот коментар на ова последна вест вчерашна која пристигна од Лондон, дека дексаметазонот може би е некакво решение во таа палета на решенија кои што ќе се јавуваат околу лекувањето на вирусот. Да, во сите непријатни ситуации и вести што ги слушаме, тоа беше најпријатната вест, нели, не доаѓа од било каде, значи така доаѓа од доктор, доаѓа од Сент Томас Хоспитал. Значи тука би требало да веруваме во тоа, они сами заклучуваат дека од 42.000 починати сега е постфактум, дека веројатно околу 5.000 би можеле да бидат спасени со многу ефтин лек. Значи, тука веќе не се работи за комерцијални злоупотреби можни од фармацевските куќи. Ние доскоро, значи, као беше кажано, иако ја не сум инфектолог, дека дексаметазонот, општо кортикостероидите не се индицирани као овој вирус, но кај одредени состојби, кај цитокински бури, кај развој на фиброза како последица на цитокинската бура, веројатно дексаметазонот како многу ефтин лек има свој ефект и ние би требало тоа уште денес, само кај што се третираат ковид пациенти од средно тешки потешка да се примени. Доктор Стојчев, за крај, бидејќи и вие морате да заминувате на работа и ние одиме со нашата програма, ние сме ви како железничка станица, вртиме возови, шинобуси, ностоп на некој од периодите, именно вас, соговорниците. Да ве прашам, сега да ве прашаат, која е една мерка која сега вие би ја предложиле за носење со овој втор бран на епидемијава, со овој вториот пик? Што би предложиле вие, доктор Стојчев, на да, ова е вториот пик на првиот бран. Да. Ние не сме имале пауза да имаме втор бран, да. Кој го, не дај Боже, го чекаме на есен, кога будрило многу пожестоко, но се надевам до тогаш ќе бидеме поорганизирани. Значи, како прво, како најмокна болница во државата и доста добро организирана, иако не можам да кажам до останата година две, 8 септември мора да биде тотално исчистена од било кој пациент кој нема корона. Сите тие пациенти што немаат корона, треба да се упатат на клиниките кои се многу, премногу лежат. Значи, добивам податоци од колеги на клиниките, дека, цитирам, се утепат на одлежање, само пари ни дава. Цитирам. Значи, да, мора да се распоредат. Бидејќи, ние имаме 4400 пациенти со корона, а имаме многу, многу повеќе пациенти со други патологии кои се оставени на немилост. На немилост затоа што тие што не можат да платат по приватно, се принудени да чекаат, а многу и да завршат фатално. А потоа да им препишеме дека починале од корона. А имале други коморбидитети кои не се третирани. Доктор Стојчев, во сите овие градови, да, каде поведе. Што има можност да се затворат инфективните одделенија, значи да се наполнат инфективните одделенија и тотално просторно да се одвојат.
Мора да се разговара со сите раководители, мора да се дадат протоколи и мора да има строга контрола, па и казни за непочитување на мерките на здравствените работници. Инаку не би смеело, ние имаме 250-300 заразени, ако не и повеќе здравствени работници, а колку што разбрав еден и починат. Тоа не би требало. Тоа се случува во целиот свет. Значи, ние не се учиме од грешките кои се случуваат во светот. Ако ја погледнете нашата крива на активни случаи и смртност, ние се споредуваме исклучиво само со Америка. Доктор Стојчев, ви благодарам за овој подолг телефонски разговор. Очигледно дека ќе ве поканиме и во студиово со сите водење сметка за сите епидемиолошки стандарди. Па може би идната недела ќе прифатите да бидете гостини овде, дека малку и пообсежно, пообширно да поразговараме за ситуација.